Здравствените ковид протоколи не ги спречија дел од жените да ја продолжат традицијата да се седне во угостителски објект со пријателките и колешките по повод 8 март. Особено помладите фотографиите од ваквите средби ги споделија на социјалните мрежи, каде може да се забележи присуство и на повеќе лица на една маса. Годинава не изостана и купувањето подароци. Можат да се забележат и гужвите на пазарите. Граѓаните велат дека младите се тие кои што се поопуштени, додека постарите повеќе внимаваат. Мислим, више идат младите и тоа на кратко, така. Не се задржуваат, изгледа многу, и а ние постарите не. Ама има, одат. Па не би требало. Треба поодговорни да бидеме. Од Државниот пазарен инспекторат вела дека не можат да постапат според фотографии доколку не се поклопи истото на терен, но секако тие се секогаш на терен без разлика дали се работи за празник или не. Дека поединци не ги почитуваат протоколите покажува и бројката од над 40 прекршувања во последните два месеца. Она кое што го гледаме на интернет порталите и она кое што се затекнува во моментот на контролата од страна на Државните пазарни инспектори, треба да се поклопи, што значи дека во секоја ситуација каде што се открило непочитување на протоколите, по однос дали на бројката на лица кои што седат на маса, дали на растењето, дали постоење на жива музика, која што е противна од протоколите, дали па постоење на свадби кои што ете повторно се појавуваат, морам да напоменам дека при откривање на таква ситуација во моментот на надзорот се затвара истиот објект и дека се покажува согласно законските прописи. Инаку поради пандемијата и дел од туристичките агенции ги откажа осмомартовските патувања. Во телефонски разговор ни кажа дека оваа година побарувачката била помала, но дополнително финансиски трошок за клиентите представувало и PCR тестот, кој е задолжителен за некои земји. Дел од агенциите пак организирале екскурзии до соседните земји каде не се бара тест за COVID.